А време и за првото гостување во денешното издание на Македонија наутро. Со карнавалска сценографија, живописни маски и традиционални песни, децата од Француското интернационално училиште го прославија Марди Грас, познат како празник со кој што всушност се испраќаат последните зимски денови и практично се повикуваат топлите, се повикува пролетта. Овој како празник е особено значаен во француската култура. Наредниве неколку минути зборуваме за тоа со нашите гости. Велам добро утро за Веселинка Ковачева, инаку заменик директор на Француското интернационално училиште, и господин Себастијан Шевале, инаку директор на Француското интернационално училиште. Верувам дека веќе го препознавате со оглед на тоа што нели често говориме за сето она што кај вас се случува. Добро утро и добре ни дојдовте. Кажав уште во самата најава Марди Грас, празник кој што е особено значаен за французите. Зошто? L'importance de la fête Mardi Gras et pourquoi? La fête de Mardi Gras, c'est une fête traditionnelle en France. C'est une fête qui, contrairement à la fête de décembre, c'est une fête qui s'ouvre sur les voisins de l'école. C'est une fête qu'on partage avec les gens qui travaillent à côté de notre école, les gens que l'on voit tous les jours. Donc on partage cette fête avec les enfants, les parents, mais aussi, comme hier soir nous l'avons fait, la maison de retraite à côté de l'école, le supermarché à côté de l'école, les autres écoles qui sont voisines à la nôtre, et on partage cette fête avec nos voisins. Овој празник е од големо значење, бидејќи најчесто е отворен празник, тоа значи отворен не само за родителите и децата. Децата особено го обожаваат овој празник, но отворен е исто така и за соседите, како што ние направивме вчера на прославата. Значи беа поканети и пеевме кај соседите, во Старскиот дом, во маркетите, значи во други училишта, така да е отворен за сите. Учениците се и тоа како вклучени во сето она што како проект се реализира во Француското интернационално училиште. Заштита на животната средина е еден од проектите на кои што работите, се чини со полна пара, и во кои што се вклучени токму учениците. On inclut beaucoup les élèves dans notre école, dans nos projets. Et pour cette année, comme projet, on a l'environnement. Et donc, comment est-ce qu'on organise ce projet cette année? C'est-à-dire qu'effectivement, nos enfants, que ce soit pour les projets ou l'apprentissage, sont toujours au centre. On part de l'enfant et à partir des enfants, on développe tous les enseignements. Donc ils sont très centraux dans le système français. Значи, нашите деца, како и во школските проекти, така и во самата настава, се секогаш во центарот. Така да сите проекти што ги правиме, значи главното значење го имаат нашите ученици. Mais dans le cadre de ces projets-là, environnement, premier secours, c'est des projets qu'on appelle citoyens, c'est-à-dire qu'on montre à l'enfant qu'effectivement, à l'école, il sait fonctionner, mais on lui apprend aussi qu'il faut vivre en dehors de l'école, en dehors de sa famille. Mardi Gras, c'est aussi l'occasion de sortir de ce schéma-là. Et pour l'environnement, cette année, on va travailler beaucoup sur le recyclage, lui montrer que vivre à Skopje, c'est vivre avec tous les habitants de Skopje, c'est vivre avec tous les habitants de Macédoine. Ce sont des projets citoyens. Il faut pouvoir porter secours à quelqu'un qui a un problème dans la rue, un jeune, une personne plus âgée. Il faut pouvoir prendre soin de sa rue, de sa montagne, de Vodno, de son pays. Tous ces projets-là citoyens, c'est quelque chose qu'on veut vraiment donner à nos enfants. Je crois que c'est une valeur supplémentaire de l'école française notamment. Овој тип на проекти кои што ги имаме во нашето училиште, како што се заштита на човековата околина, потоа првата помош, кои што спаѓаат во доменот граѓанско општество, не само што им носат на нашите ученици знаење, но исто така со овие проекти ги учиме да живеат и надвор од училиштето. Например, кога има некој повреден, да му пружат помош, или да се снајдат на планина, да се снајдат во самата улица, значи надвор од училиштето, да знаат што се случува и кога треба да можат да помогнат. Оно што е особено интересно и необично е тоа што активно ги вклучувате и родителите во сето она што се реализира како проект. Нешто што како пракса, да речеме, другите училишта го немаат. On réalise ce projet avec les enfants, nous on inclut aussi les parents. Tout à fait, tout à fait. C'est une école où les parents ont une part très importante. On a un conseil des parents. Un de nos projets serait de réaliser un sentier botanique, un sentier dont on prendrait soin, c'est-à-dire l'école, les enfants, mais aussi les parents. Une espèce de contrat pour que tout le monde régulièrement utilise ce chemin, le présente, l'entretienne. Et nos parents sont toujours là avec nous et derrière nous aussi. C'est eux qui nous donnent aussi parfois les bonnes idées, parce qu'ils ont des attentes, ils ont des
des demandes et parfois elles sont tout à fait pertinentes et on communique beaucoup avec eux pour que notre école soit la meilleure possible, la plus compétitive possible. Значи, родителите се активно исто вклучени во нашите проекти, во нашето училиште. Ние имаме совет на родители, во кој што заедно одлучуваме, значи, кои ќе бидат проектите, како ќе се организираат. Например, сега имаме еден проект кој што го правиме заедно со родителите, тоа е ботаничка патека. И со нив разговараме, значи, за сите теми со цел да се подобри функционирањето на нашето училиште. Какви проекти ќе реализирате оваа година? Знаеме дека постојано сте креативни, има нешто ново, нешто необично што го привлекува вниманието на јавноста? Des projets pour cette année scolaire, quels sont nos projets pour cette année? Alors, on va retravailler encore une fois sur les premiers secours. On avait déjà fait une démonstration ici sur votre plateau. On veut continuer comme ça. On va travailler sur l'environnement, comme vous l'avez dit. On essaie aussi de sortir de l'école, c'est-à-dire chaque année on se déplace, on se promène en Macédoine pour emmener nos enfants ailleurs, leur montrer un autre milieu de vie. Pour les plus grands, on veut les emmener en France aussi. On est en train de travailler, de réfléchir à un projet, travailler sur l'histoire, sur l'archéologie, mais en France, dans un bain de langage français. Il faut quand même savoir que nos possibilités, elles sont larges, puisqu'on a des enfants qui sont trilingues à la fin de l'école élémentaire. Donc on peut se déplacer. Nos enfants sont déjà allés dans une école française à Sarajevo cette année. On essaye vraiment de ponctuer l'année de beaucoup d'événements, avoir une année riche. On travaille beaucoup dans les classes, beaucoup. On a un programme très chargé. Du coup, pour les enfants, on essaye de créer de nombreux événements et de nombreux moments ludiques aussi pour eux. Продолжуваме со проектот од минатата година Прва помош, кој што имавме демонстрација тука во студиото. Потоа со екологијата, рециклирање нели на материјал. И исто така се трудиме многу наставата да ја изнесеме и надвор од училиштето. Значи секоја година бираме некој дел или регион од Македонија каде што значи ја држиме наставата на француски јазик. Најголемите деца оваа година ќе одат и во Франција, ќе работат на тема археологија, бидејќи како предмет ја имаат историјата на уметност. Значи работиме многу, многу е изисхателна програмата, бидејќи нашите деца на крајот од школувањето, односно на крајот од основното училиште, всушност зборуваат 3 јазика. Ќе може ли накусоите за гледачите да направиме споредба во однос на македонскиот и францускиот образовен систем за сите оние кои што родители кои што можеби се размислуваат каде понатаму нивните дечиња, која е предноста во изучувањето на францускиот јазик, француската култура? Quelle est la différence entre le système éducatif français et le système éducatif macédonien? Bon, alors c'est une question un peu piège, hein. Je ne peux pas complètement répondre dans la mesure où je ne connais pas parfaitement le système macédonien. Ce que je connais du système macédonien, c'est des professeurs macédoniens que j'ai rencontrés, qui sont des gens formidables. J'ai beaucoup aimé les rencontrer l'année dernière à Struga, au cours d'une université d'été. Moi, j'insisterai, parce que ça on peut le voir, j'insisterai sur le fait que notre école commence à 3 ans, 2 ans, 3 ans, et que l'école maternelle fait vraiment partie de l'école primaire. C'est-à-dire que nos enfants, aujourd'hui à 5 ans, ont déjà 3 années d'enseignement, 3 années d'école, et ils continuent dans la même logique, c'est-à-dire que c'est des enfants qui ont 3 années d'enseignement supplémentaires. Il y aurait plein d'autres petits détails que je pourrais vous développer, mais ça prendrait du temps. En tout cas, ça c'est l'aspect très visible de nos deux systèmes, la grosse différence. Значи не можам да направам голема споредба, бидејќи не го познавам добро, одлично македонскиот образовен систем, познавам македонски професори кои што се одлични професори, но можам да кажам дека разликата е во тоа што во францускиот образовен систем образованието започнува на возраст од 3 години. Значи секогаш француските деца имаат 3 години предност во образованието, бидејќи потоа во училиштето продолжува тоа образование каде што застанало во градинката. Et peut-être ajouter que finalement le système français en France est moins intéressant que le système français ici en Macédoine parce que ici dans notre école on offre des conditions que l'on n'a pas en France. Nos effectifs sont de 15 élèves maximum, nous avons parfois 2 adultes par classe, nous avons des professeurs de langue, des professeurs de musique, c'est-à-dire que la valeur ajoutée est fournie par la Macédoine et fournie par notre école. Et mes filles qui sont dans notre école française ici
travaillent dans des meilleures conditions qu'elles ne travaillaient en France dans les écoles françaises. И сега да направам една споредба, значи со учењето во Франција и тука. Значи тука условите се подобри во однос на францускиот образовен систем, бидејќи сепак оделенијата се ограничени, значи бројката е ограничена. Се случува во едно оделение да работат по 20 професори, да има плюс професори, пијано, музика, значи англиски. Моите кирки кои што доаѓаат од Франција, од тој систем француски, значи учат во училишта во одлични услови кои што ги нема во Франција. Имам уште многу прашања, но за жал времето ни е толку. Јас ќе ви се заблагодарам за гостувањето во Македонија наутрек. Имаме се надевам поводи за повторна средба. Il nous remercie parce que le temps est court et la Très prochaine bien. fois. Merci à vous. Благодарам Merci beaucoup. уште еднаш. Погледнете го најновиот информативен блок, еве што е ново во земјава и светот.